Драги гледачи, поздрав од студиото на Ирис телевизија, каде што во следните минути ќе ви доловиме атмосферата од фудбалските настани поврзани со втората лига група Исток. На програмата во овој викенд беа надпреварите од редовното трето коло, во која нашата екипа, спортската редакција на Ирис телевизија, беше на градскиот стадион во Пехчево. Надпреварот кај го Брегалница е во центарот на фудбалската јавност, овде на Истокот, пред се и поради успешниот старт на двете екипи, со по две остварени победи. Брегалница славеше против Вардар во Неготино и против Партизан обршани во Штип, а тимот на Кидго во Пехчево победи Пачковица, а во Неготино славеше против Вардар. Интересно ќе биде на овој дерби надпревар, кој во текот на целата недела е тема на фудбалски моабети и за кој надпревар владее голем интерес. Брегалница и Кидго во последен момент се засилија со по неколку играчи, со што уште повеќе зголемија конкуренцијата и борбата на самите играчи за обезбедување на место меѓу првите 11. Времето во Пехчево засега е сончево и топло, иако пред надпреварот падне и дожд, кој секако е освежителен, а згора натој ќе го обмекне теренот кој треба да им легне на фудбалските идоли во нивните замисли и фудбалски идеи. Шефот на стручен штаб на Кидго Пехчево Трајчо Сенев за овој надпревар се реши за следниот состав. Со број 96 Мирза Дураковиќ, број 2 Никола Ристевски, број 5 Никола Тонев, број 6 Иле Синев, број 7 Мартин Стојанов, број 10 Маријан Ташков, број 11 Бобан Марич, број 15 Александар Темелков, број 16 Зоран Андонов, број 17 Иван Галевски, број 19 Мартин Димовски. Капитен на екипата е Никола Тонев. На клупата за резервни фудбалери се со број 12 Стојан Богдановски, број 8 Владимир Дујовски, број 13 Иван Колев, број 14 Јорданчо Трендафилов, број 20 Владко Стојанов, број 23 Иван Настевски и број 24 Стојан Бигоров. Шефот на стручен штаб на Брегалница Емил Грнев се реши за следниот состав. Со број 12 Давков Бартин, со број 5 Никола Серафимов, број 6 Борче Ужевски, број 7 Иван Митров, број 10 Лазар Илиев, број 11 Ристен Умов, кој е воедно капитен на екипата, број 19 Георги Марков, број 20 Иве Трифуновски, број 41 Дарко Стојанов, број 71 Владко Коцев, број 77 Кристијан Велиновски. На клупата за резервни фудбалери се со број 1 Марио Сандески, број 9 Стефан Мишев, број 15 Јован Манев, број 17 Дарко Размоски, број 22 Марио Крстев и со број 27 Марио Гоцевски. Главен судија на овој надпревар Игор Стојчевски, негови помошници се Даниел Василевски, Бранко Путилин и како четврти судија Дарко Стојчевски сите од Скопје. Делегат на надпреварот е Горан Бошевски од Скопје, а контролор Бранко Мануеловски од Тетово. Играчите на Брегалница како гости се во стандардните плави дресови и преку почетниот удар на Иве Трифуновски првија започнуваат акцијата на овој дерби надпревар. Домашните играчи, играчите на Кидго, се во своите традиционални бели дресови и ќе се трудат да ја оправдаат довербата и да прикажат добра игра. Почетните минути се вообичаено полни со респект и меѓусебна почит, играчите добро се познаваат и со силен елан ќе се трудат да ги задоволат вкусовите на многобројните гледачи. На трибината во Пехчево има многу штипјани кои го сакаат својот клуб и насекаде со него било да се игра во Штип или на гости. Тука не застануваат и играчите на Кидго, кои се вистинска атракција и сензација во оваа последна година, кои со својата игра привлекуваат симпатии кај навивачите не само Пехчево, туку и од целиот Исток. Токму поради својот стекнат имидж, актерите на теренот треба да ги извршат тактичките замисли на своите тренери, а потоа да ги задоволат и вкусовите на навивачите, кои по слободна проценка денес ги има повеќе од 1000. Брегалница како поискусен клуб делува некако посигурно и во првите мигови ја најавува својата атака кон голот на Дураковиќ. Велиновски е вистинско освежување, прави проби по десната страна, но во контакт со Синев излегува слободен удар.
Нешто како скратен корнер, по кој следи одлично нафрлена топка на која со глава натрча Трифуновски, шутира, а голманот Дураковиќ е внимателен, не ризикува и исфрла топката во корнер. Корнерот на Брегалница не донесе никакво возбудување. Мартин Димовски е исклучително добар и корисен играч по левата страна и како напаѓач и како играч со одбрамени позиции и задачи. Успеа да се пробие по неговата лева страна со опасен центаршут на кој внимателно и правовремено, пресечувајќи акцијата, реагираше голманот на Брегалница Давков. Кристијан Велиновски, поизведен слободен удар за Брегалница, ги покажа своите индивидуални способности, изведувајќи соло акција и со обетот далечен на Гвиздена Дураковиќ, но покрај него интервенираше и блокираше Синев, исполнувајќи ја топката во аут. Поизведен од аут се обиди Илиев, но топката упатена од него отиде високо на голот. Иван Митров честопати знае да изненади со својата некоја нова мајсторија, па така откако виде дека Дураковиќ не е на својата позиција, се обиде со лоп удар да го изненади, но Дураковиќ одговори со сигурна негова интервенција. Во последно време се почеста тема на фудбалските асоциации е ВАР системот, по кој некои судиски одлуки драстично се минуваат. Во нашиот фудбал има спорни моменти, но нема ВАР технологија. Така беше и нова надпревар на неколку моменти, а првиот би рекле спорен момент е во акцијата на Китго преку Галеса, кој беше во контакт со Лужевски, бараше пенал, но во непосредна близина беше судијата Стојчевски, кој само одморна со рацете, не досудувајќи ништо. Да му веруваме. Играчите на Китго издудија прекршок покрај аут линијата. На нафрлената топка со глава реагираше Ристевски, но топката стана плен на голманот Давков. Капитенот на Брегалница Ристен Умов е постојана закана по голот на Китго и на него будно внимаваат одбрамените играчи, особено капитенот Никола Тонев и Иле Синев. Така беше и во акцијата при која на Умов доби употребива топкот позадина и Несевиќ ја сврте кон пеналтикот на домаќините, но за жал никој од соиграчите не го следеше и топката отиде на спротивната страна како плен на Димовски, а при тоа и изнуди аут. Лазо, стигни! Возвратен на спортивната страна Ристевски и Марич, кој изнуди слободен удар. Ташков го изведе слободниот удар, но во одбраната на Брегалница царува Никола Серафимов и Дарко Стојанов. Топката беше исфрлена во поле, а обидот за шут на Ташков од далечина заврши со топка високо над голот. Браво, Катузов! Пау! По левата страна акција на Китго изведе од Ташков и Димовски, пошто следуваше удар на Андонов, но голманот Давков сигурно одбрани. Браво! Идеме! Браво! Се чини дека Брегалница има иницијативата, топка е во посек повеќе кај незините играчи, но засега нема гол. Коцев и Велиновски во нов атак со додавање на топката до Илиев, а овој веднаш кон Наумов. Следи шут кон голот, но лошо го прави тоа Ристен Умов и топката завршува во надворешниот дел од голот на Дураковиќ. Домаќините се обидуваат да организираат напад, иако се гледа дека некако го губат приматот на средината на теренот. Сепак продолжува со организирање напад преку Ташков, кој го пронаоѓа Мартин Стојанов, но за среќа на Брегалница, тука е неуморниот Митров, кој за миг блокира, топката сепак оди кон казнетот простор, но на место е сигурно од Серафимов и расчистува. Во контрнапад Брегалница се обидува во акција во која учествуваат Илиев, Наумов и Велиновски, кој беше помалку и себичен и изгуби топката од Димовски.
Иве, тражи, Иве, тражи. Повторно во акција играчите на Брегалница, но центар шут на Велиновски, а Ристе Наумов како да беше улога на штопер. Незгодно реагираше, па топката со глава и ја сврте на спротивната страна од голот. Голман, Иве, глава, голман! Мал кикс и недоразбирање во последните одбранени редови со голманот Давков можеше скапо да ја чини Брегалница, а во продолжение на оваа акција ударот на Ристевски оддалечина, топката за малку профече кај голот на Давков кој сепак будно следеше и реагираше со парада. Последната минута од првото повреме донесе и најмногу возбудување, кај што Брегалница изнуди корнер. На нафрлената топка на првата статива, највисоко скока Дарко Стојанов. Следи силен удар со глава на гол линијата е Синев и спасува сигурен гол. И во ова ситуација е вториот спорен момент, но овој надпревар. Играчите на Брегалница повикува на игра со рака и бара пенал, но и во оваа ситуација судијата Стојчевски беше сосема близу и само обална со раката, давајќи знак играта да продолжи. Во продолжение следува брза контра на Кидго, по која во идеална ситуација се најде Марти Стојанов, но повторно неуморниот Иван Митров со лизовски старт спасува и овозможува сигурна интервенција на голманот Давков. И тука некаде беше крајот на првиот дел, во кој имаше неколку возбудувања со добри реакции, но лоши завршници, па и со неколку добри голмански интервенции, по кои мрежите и на Кидго и на Брегалница сепак останаа негибнати. Остануваат актерите на теренот во вториот дел да ги подесат нишанските справи, за да гледачите конечно видат и по некој гол. Немало ти пенало него суди компензира. И реално се на тоа. Бобан Марич го изведе почетот удар во вториот дел како најава за побрза и поефикасна игра. Тргни, Кико, тргни. Браво. Први по гола се закануваат играчите на Брегалница, но во нивниот атак Наумов и Велиновски не се разбра недобро, пошто топката отиде во аут. Домашните играчи тргнуваат во акција, топката оди на половината на Брегалница, но лошо комбинира, изгубаат топката пошто следи брза контра преку Коцев и Марков. Марков одлично асистира на Велиновски, а овој знае да го искористи моментот, брз е, експлозивен, има контрола и рутинирано ја сместува топката во мрежата на немоткиот голман Дураковиќ. Гол за водство на Штипјани за резултат Кидго Брегалница 0:1, стрелец Кристијан Велиновски во 49-та минута на преварот. Ајде, готови се. Браво. Браво, Али, браво. Очигледно премениот гол делуваше како студен туш за домашните играчи, кои веќе во следниот напад делуваа панично и само среќата ги спаси како топката отиде крај голата Дураковиќ во голаут.
Ajde, gledaj tu sve Sam Marić treba da gledam dobro. Neka šira. Домакините задуваат прекршок крај од линијата. На нафарената топка скокне Марич и на топката отиде високо над голот. Албе, фалдот позади бе! Нека рита, цел ден ќе ти рита, заеби. Албе! Ајде виде! Он не играл контра. Шок може колку таму бол. Жак може. Ака, раци имаш бе! Мартин Стојанов со своите изити час по левата, час по десната страна знае да внесе вистинска паника во противничките редови. Од десната страна доби употребива топка, која смири награди, го одмина робостиот ударски и од преку 20 метри шутираше во долниот агол, тресејќи ја мрежата на немокиот Давков. Гол за резултат Кидго Брегалница 1:1, стрелец Мартин Стојанов, а ја бележиме 60-та минута на преварот. Гол кој ја враќа неизвестност на овој надпревар и го оправдава епитетот дерби надпревар. Но до крајот има уште половина час игра и се е можно, особено кога на фелтерската игра се одлучија и двете екипи. Каде му игра? Најслабите десни бек. Со обитот далечина се оправи Марков, но голманот Дураковиќ во одбрани неговиот удар. Че да го извадим? Најдобри момка. Мартин Стојанов од левата страна ја свртува топката кон Трендафилов, кој пак не успеа да ја смири. Ова идеална ситуација останува неискористена за домашните играчи. Тргни! Лево имаш! Браво! Ајде, иде! Иде. На спортивната страна убава можност и за Брегалница. Идеален центаршот на Коцев, а Лаза Илиев од прва шутира високо над голот, иако можеше да се обиде и поатрактивно со ножички. Вилиновски се чини незадржив на овој надпревар. Максимално ја користи секоја полова позиција и одлична асистенција, како ова во 67-та минута. Далеко е побрз со своите чувари, јурна кон голот и сама храбрата интервенција на голманот Дураковиќ спречи промена на резултатот. Вака остана 1:1 со уште една прокоцкана шанса за Брегалница. Ајде, лево! Брегалница се потешта такови, се чини голот на Кидго како да виси во воздух. На ударот далечина се реши Иве Трифуновски, но голманот на Кидго Дураковиќ е на место и сигурно одбрани. Трифуновски, Марков и Коце беа раделица во екипата на Брегалница. Многу претрчаи со своите користи топки, влеваа паника во одбраната на Кидго. Марков иницијатори на оваа нова акција на Брегалница. Брзо се инфилтрира на половината на Кидго и наеднаш ја сврте топката на лево, откаде веднаш беше милиметарски вратена кон Ристен Умо, кој непречено од 3-4 метри ја тресе мрежата на немоктиот голман Дураковиќ. Радосни играчите на Брегалница на теренот и на гледачите на трибините за нова промена на резултатот Кидго Брегалница 1:2. Стрелец Ристен Умов, а ја бележиме 75-та минута на преварот. Ческа, ја ти се бичите тука, бе. Ческа! На крајот останува 15 минути полни со нова неизвестност, во која Брегалница има психолошка предност, а играчите на Кидго како домаќини ќе мора пожестоко да атакуваат ако сакаат да освојат барем бод.
Ристевски изведе слободен удар за Кидго, пошто се изнуди само корнер, а по корнерот топката заврши на спротивната страна во аут. По последните мигови пред голот за Брегалница се најдоа скоро сите играчи, при тој и голманот Дураковиќ. Во ова невидена гужва, топката се одбе од главата на Тонев, тргна кон неа Марич, но голманот на Брегалница Давко со храбрин одбрана и ја прифати оваа топка. И тука некаде беше крајот на ова фудбалско дерби на Исток, во кое Брегалница сосема заслужено ги освои трите вода и останува непоразена и по овие 3 одиграни кола. Екипата на Кидго рамногромно се спротистави на поискуствен тим, но го плати данокот на своето неискуство. Останува да се продолжи со силен мотив, пожртвувана игра и да се сочекаат идите на противници. Убаво ова гетка на градски стадион во Пехчево, да се угостат многобројните любители на фудбалот, кои не зажалија што дојде, бидејќи вида една фајтерска игра која плени ја враќа надежда во фудбалот, затината со 3 прекрасни гола. Во Пехчево беа присутни многу фудбалски легенди и спортски работници кои во неврзан разговор го делат мислењето дека вложувањето на спонзорот на Кидго, Кирил Гогов, носи резултат. Го буди истокот и ја влева вербата и надежда на некои нови, поволни, пријатни спортски и општествени вредности. Милови гледката понад преварот на спортски подадените раце на самите фудбалери, нивните учители и тренери, спортски директори кои беа богато наградени со аплауз од сите присутни на трибината во Пехчево. Фери коректен надпревар со одлична свирка на скопската четворка на чело со Игор Стојчевски. Кидго Пехчево Брегалница 1:2, стрелци на головите Мартин Стојанов за Кидго, а Кристијан Велиновски и Ристер Јомов стрелци за Брегалница. Еве ги комплетните резултати од ова трето првенствено коло. Кидго Пехчево Брегалница 1:2, Каменица Саса Кожов 1:1, Детонит Плачковица 0:2, Партизан Обршани Борец 0:2 и Тиквеш Вардар Неготино 3:1. Табела. Борец и Брегалница се начело на табелата со по 9 максимални освоени бодови. Третото место за Кидго Пехчево со 6. Четврто и пето место го делат Кожов и Тиквеш со по 5 освоени бодови. Шесто место за Плачковица со 4. На седмото место Партизан Обршани има 3 бода. Осмо место Каменица Саса со 1, а на 9-то и 10-то место Вардар Неготини и Детонит без бодови. Следи мала пауза во првенството над преварите од следното четврто коло. На програмата ќе бидат на 15 септември, во која Брегалница на градски во Штип. Во ново дерби ќе се срете со тимот на Борец од Велес. А камерата на Ирис телевизија ќе биде во Пехчево на надпреварот Кидго Тиквеш. Драги гледачи, ова е се. Ви благодарам на вниманието се кој не следевте и до следната репортажа. Останете со здравје и уживајте во програмите на Ирис телевизија. Пријатно!